Значи, да бидат приклучени на интернет и постои оваа синтагма, не знам колку често ја слушате во Македонија, Internet of the Things, интернет на нештата. Значи, јас ви нафрлив многу работи, ама свртете се околу себе си и, еве, можете и во коментари да напишете некој аспект кој што мислите дека нема да биде дигитализиран и нема да биде поврзан на интернет. А поврзани на интернет, тој новиот интернет за кој што зборуваше и Павел Дуров во пораката кој што ви ја прочитав, значи внесување во тоа кое што цело време тука го зборуваме, а тоа е тој така наречен матрикс во кој што доброволно некако одиме. Значи, длабочината на зајачката дупка почнува.